Нелегално избраниот претседател на Собранието Талат Џафери брутално го нападна официјален Белград, коментираат српските медиуми. Откако српски официјални лица изјавија дека регионалните албански политичари се закана за мирот и стабилноста во регионот и во Европа, Џафери возврати дека претставниците на Србија со ваквите изјави не придонесуваат за мир и стабилност, туку вршат пропаганда, што најде на реакции во српската јавност. За провокација од домашна кон српска адреса се пишуваше и претходно, откако неодамна лидерот на СДСМ Зоран Заев изјави дека во Србија владее националистичкото раководство на Александар Вучиќ. Затоа што во Србија постои исто така националистичко раководство. Тоа е раководството на Вучиќ, кој што се декларираше себе си како лидер во регионот. Но првата прилика кога дојде да биде загрозена неговата политичка кариера, се покажаа сите негови националистички позиции. Јас на политичарите, вклучително и на мене, гледам како минлива работа. Ние доаѓаме и заминуваме, но не смееме да оставиме штетни последици помеѓу нашите земји. По изјавата на Заев се појавија реакции од бројни политичари од Србија, меѓу кои самиот Вучиќ. Nisam vodio nikakvu nacionalističku politiku, naprotiv. Vodio sam politiku mira i stabilnosti, takvu politiku ću da vodim i u budućnosti. Pa ja mislim da je on u svemu što je izgovorio mnogo više govorio o sebi nego o meni. Nažalost, čini mi se da neki ljudi u regionu ne razumeju šta znači biti kandidat za predsednika vlade ili predsednik vlade i kako morate se ponašate, već svojim zemljama otežavaju posao, ali to je već njihova stvar. Реакција пристигна и од министерот за надворешни работи на Србија Ивица Дачиќ, кој пак изјави дека е неверојатно човек кој претендира да биде новиот премиер на Македонија да дава неодговорни и скандалозни изјави. Opet se vraćam na to da ništa nije ovde izolovan slučaj. Videli ste i danas, znači, to je jedna katastrofalna izjava koja, siguran sam da će ostaviti traga po buduće odnose naše bilateralne, ali u svakom slučaju neće nama Zaev birati ko će biti na vlasti, niti je Makedonija neka sila koju će neko da pita ko će u Srbiji biti na vlasti. Isto kao što Srbiju niko ne treba da pita ko će u Makedoniji biti na vlasti. Свој коментар за неодамнешната изјава на Заев имаше и српскиот министер Александар Вулин, кој запраша дали Заев сам си го смислил нападот врз Вучиќ или тоа му го кажале Рама, Тачи или Џафери.